працювали писати. Добра вечер і добродавок на пицца, клубка і кофа, на фотографії, на фотокіноклубу Прилеп. Фотокіноклубот Прилеп, ова изложба ќе ја заокружи со работата во минатата година. 2017-та ќе биде забележана како една од по-успешните години, но оваа година посебно успешна поради зголемувањето на членството и помладокот на клубот. Затоа, еден аплауз за новите членови, но и за оние кои го подржуваат и промовираат клубот, а најмногу за добиените награди и признанијата и успешните изложби во 2017-та. Нова изложба, изложени 40 фотографии од 35 автори, дела создадени во стихот на 2017 година. Името го носи Јохан Затовски Зазо, кој е од најзаслужните луѓе по замислувањето на овој клуб, кој е полека, но сигурно прераствува во традиција. Вечерва, со разгледување на оваа изложба, всушност ќе видиме работата на овој клуб, и ќе ја гледаме из објективот на неговите членови. Ве молам за аплауз и да ја поздравиме оваа изложба. Добро вечер. Поздрав и од мене. Веќе сум веќе што веќе 5 години поред ја промовираме работа на нашиот клуб и неговите членови. А пред се нашиот помал, како што гледате, клубот е полно млади деца, нови кадри, кои ги учат за тајните на фотографијата и филмот. Стоматните изложби даваме поголема на јавност на работата на нашите членови, но и даваме можност на сите граѓани на клуб да го видат низ објективот на нашите членови и нашите автори. И се заблагодарува од сега вновти на Пилет, на заработката и поддршката на Центарот за култура Марко Цепенков, Фото Зрак, семејството Зазовски, Розен, благодарам многу. Сите поддржувачи и помагачи кои ни помагаат да ги организираме овие изложби. Сите 60 фотографи имаат различна приказна, различни емоции, емоции кои ги пренесу самиот автор. Дали може да ми кажеш повеќе за кои се критериумите според кои што оценувате една фотографија, кои се правила? Се всушност сега дозна критериумите дали една фотографија е добра или лоша. Тоа е сите за различен човек, секој има различно око на фотографија. Пример, мене една фотографија ми била убава, но за вас може не баш дали биде најубава фотографија. Но сепак, секоја фотографија си има свој критериуми. Во професионалната фотографија во меничката има потомредни правила. Или во фотографијата има приказна, со се правила фотографија во место се користи во ликовната, тие правила мора се користат, или тие правила се скршат, со цел да се добија уште поголос фотографија. Секој автор може фотографијата многу спонтано да направи, моментално да биде или комплетно планирана прво време. Знаете дека се важни емоциите, приказната. Како вие, како автор, што представувате вие преку вашите фотографии? Според мене, фотографијата мора да има некоја си емоција. Тоа е дали е скришна или емоција добија човек што ја гледа фотографијата. Почва гледаме некоја фотографија, обично гледаме, било од планија некоја си или од луѓе. Тие луѓе се носат своји емоции, значи. Ета планија има има позитивна време и тоа не дава нас топлина или зрачење или човек некој изучува тажен улица, тага добиваме средна фотографија, средни сме и со симетрија добиваме како инспирација нешто. И убавезно да се гледа таа фотографија. Дечки, ви честитам за посетеността на ова прекрасна изложба. Дали можете да ми кажете повеќе, што за вас представува фотографијата? Која е мисијата на Фотокино клубот? Фотографијата е еден начин на пренесување на некакво приказа, на некакви чувства, кои само фотограф ги има и со фотографијата ги пренесува на гледач. Со различна композиција на фотографирање, различна техника, прикажување на различни работи. Можбите на клубот се да се изгледа што повеќе и што по-добри нови автори. Секој што е заинтересиран за фотографија, ние им помагаме. Да се изгледа како автор.